Почитувани граѓани, утре и задутре во Брисел Република Македонија ќе седне на иста маса со светските велесили. Нашата земја официјално ќе ја добие поканата за членство во НАТО. Оваа шанса во 2008 година ја пропуштивме. И оттогаш натаму работите тргнаа во погрешен правец. Видовме што значи да се живее во несигурна држава и во нестабилен регион. Поминувавме низ многу кризи, а државата стагнираше на секое поле. Почитувани сограѓани, во изминативе 10 години едно стана јасно. Без отворени перспективи за членство во НАТО и во Европската Унија, иднината на Македонија е несигурна. Членството во НАТО е историска шанса, која сега мора да ја искористиме. Со тоа, Република Македонија ќе стане партнер и сојузник со најмоќните земји во светот. Членството во НАТО ќе биде стабилност и сигурност за Република Македонија и нејзините граѓани, но тоа ќе донесе и шанса за побрз економски развој и просперитет. Почитувани граѓани, во изминатава година направивме многу крупни промени. Направивме крупни чекори напред, решивме тешки проблеми и покажавме дека Македонија може подобро. Горда сум на постигнатото. Продолжуваме понатаму.